Сдруженијето на новинари на Македонија и Македонската медиумска асоцијација во собранието расправаа за деталите во предлог законот за рекламирање на јавните институции. Првиот човек на ЗНМ тврди дека доколку владата го усвои со сегашната содржина, тоа ќе значи сузбивање на слободата на медиумите. Овој закон е противуздавен затоа што со него се суспендира слободата на медиумите, без која не може да функционира ниту една демократија. Ние сме убедени дека законот ќе легализира и прошири корупцијата која веќе постои во медиумите. За подпредседателот на Македонската медиумска асоцијација Иван Мирчевски, предлог законот е прифатлив. Петте национални телевизии, кои што сите знаете дека имаат своји различни уредувачки политики, имаат своји различни интереси, своји различни уредници во крајна линија, седнале и се договориле и едногласно дигнале рака и кажале дека овој закон е добар, со одредени забелешки кои што бараме да се донесат и дека треба да се имплементира. Лирим Долови, еден од собствениците на весникот Коха, побара порамномерна распределба на буџетот кој ќе биде одвоен за владините реклами помеѓу електронските и печатените изданија. Ние бараме овој член да се измени и јасно да се дефинира процентот, бидејќи на овој начин 75% од средствата одат за телевизиите. Ние утре можеме да направиме 100% да одат на телевизиите и да биде во рамките на законот. Ова нема смисла, ова е можно за манипулации. Предлог законот кој определува поделбата на буџетот за рекламни кампањи над 100.000 евра е неприфатлив и за независната пратеничка Солза Грчева. Не е работата за системска реформа, не се работи за демократизација, туку кој ќе го земе сервисот. За мене се ова неприфатливи решенија, во тој контекст и овој закон денес е неприфатлив. Од ДПА смета дека и покрај оваа расправа владината коалиција, ДУ и ВМРО ДПМН ке гласаат за содржината на законот. Не един симбас прак. Според практиката на оваа актуелна власт, ние знаеме дека ВМРО ДУИ се решени да гласаат за овој закон, ваков каков е, без да направат измени. Нашата забелешка како опозиција е дека секогаш кога донесуваат закони, тие не се прецизни. Министерката за информатичко општество и администрација Марта Арсовска-Томовска увери дека предлог законот е во согласност со препораките на Европската комисија. Потребата од утврдување на строги правила за владино рекламирање засновани на транспарентни, објективни и недискриминаторни критериуми е наведена и во итните реформски приоритети на Република Македонија, кои во јуни 2015 година ги утврди Европската комисија во делот кој ја опфаќа областта медиуми. На ранг листата на Репортери без граници за оваа година, од 180 земји, Македонија е на 118-тото место според слободата на медиумите.